колешката од Телма Метео најави убаво и сончево време во наредните денови, што за жал во котлините поради високиот воздушен притисок ќе услови појава на магла и големо енормно загадување. Скопје за жал утрово е најзагаден град во Македонија и на неславното 13-то место во група на градови како Карачи, Делхи, Дака и некои други. Во продолжение на оваа тема, односно како да преживееме, како да го заштитиме собственото здравје, живејќи во една од најзагадените земји во светот, зборуваме да си кажеме со доктор Александар Митов. Докторе, добро утро, добро дојдовте во студиото. Добро утро, ви благодарам за поканата. Ете, првото прашање го постави во најавата. Да. И генерално под тоа ќе имаме веројатно низа под прашања како да преживееме зимава, зимите претходно, наредните зими со оглед на тоа што еве свесни се веројатно сите дека институциите, оние што се надлежни, не преземаат речиси ништо. Премногу се пасивни. Секако. И оставено е на ветерот да не да не се надеваме дека ќе дувне и дека така ќе преживееме, но има неколку работи кои што да речеме индивидуално барем можеме да ги направиме. Да се спасиме колку што можеме, нели, како што велеше таа една интересна епизода. Прво и основно треба да пазиме, ако не мораме, во кој период од денот излегуваме од дома. Тоа е првото прашање. Како може да внимаваме кога излегуваме од дома, кога децата мора да одат на училиште, возрастните мора да одат на работа, градот мора да функционира, животот мора да тече? Најлошо е во втората половина на денот. Ако ги следите пиковите како се движи во периодот, некаде од 17 часот натака почнува да од атмосферски влијанија, бидејќи тогаш почнува нагло ладење на атмосферата и тогаш доаѓа одиме сите дома, почуваме дополнително да загреваме и во втората половина на денот всушност е полошо. Ние споредуваме две лоши работи, значи не е овде ситуација да е чист воздухот утрото, а ноќта да е лош. Тоа што мора да се прави, мора да се прави меѓу да, тоа што мораме да го направиме, да го направиме, но во втората половина на денот да го сведеме на апсолутен минимум излегувањето од дома. Тоа е прво. Второто кое што можеме да го направиме, една неубава работа, ќе спомнам, нели, во времето на самата пандемија, се навикнавме да носиме маски и сега истите ги оставивме пак. Тие маски штитат и од загадување? Како не? Тие кои ги носевме за времето на пандемијата, и тие беа хирушки маски. Да го разгледаме тоа. Има, нели, наједноставните хирушките маски, до тие кои што беа овие кои што убаво се лепеа вака народно да објаснам. K1 или како ги вика? Така K1, H1. N95. Стручното име. И сега, наједноставните, овие плавките, како да речеме, хирушките, тие штитат од најкрупните честици. Што значи, една доза на заштитување сепак нудат. Ако најмалку можеме да направиме, е да ја ставиме таа. Значи, таа е најпростата, наједноставната и најлесна за дишење. Дали во вакви услови нема работа да заврши и шал, едноставен шал, бидејќи е зима и, тоа, и дел од имиџот на многу мина? Апсолутно да. Било тоа, каква прекривка, значи? Се што можеме да ставиме преку носот и преку устата, ќе го намали изложувањето на честиците. Оти пак зборувам. Сега ние зборуваме тука за намалување на проблемот. Лично, тоа што ќе продре до нас. Не збориме за елиминирање, уште збориме од гледна точка на поединец. Доктор, утре во Телма дојдовте со маска? Не дојдов со маска. Не ставате и вие? Не фативте. Или делите... Јас влегувам не ме гледате што правам, слушајте ме што ви кажам. Јас влегувам во кола и го затварам, копчето го притискам за да затворам циркулација внатре, односно од надвор, колата ми е под зграда, значи се симнувам долу, ја затворам колата да нема циркулација и излегувањето од кола е минимално. Така. И таму каде што ќе отидам, пак е затворен простор. Значи, јас немам за среќа потреба да испешачам до некаде во овие услови. Проветрување деновиве никако? Никако. Значи, овој период проветрување не. И тие маски, другите кои што ги спомнавме, N95, односно убаво што лепат и што убаво чистат, тие речи си целосно ќе го изфилтрираат воздухот. Ако навистина мораме да отидеме до некаде и мораме било што да правиме, тогаш паметно е да ги употребуваме нив. Тие навистина ќе ни помогнат. Тие ќе нас заштитат и од PM10 частичките кои се нели најситните и најштетни од овој отровен воздух? Ако имаат капацитет од вируси да штитат и да намалуваат аеросолни частички, и тие ќе ги фатат, не 100%, меѓутоа тие се толку добри, тие се професионални речиси маски, кои што имаат капацитет дури и частичките 2,5 и десетката и покрупните. Оти нели така се подели. Најситните се 2,5, 10 и покрупни. Тоа се частички прашина, нели, да не ги буни граѓаните PM10, што се нарекува името. Тоа е всушност, значи, таа частичка од прашина
колко е голема во диаметар. Дали е 2,5 или 10 микрон. Тоа е... Се чувствува во воздухот мирис на чад. Значи, може би е прашина, сега во, причините, сега во составот, да, кога објаснувате велите прашина. Меѓутоа, мириса не редко и не на, само на одредени локации, туку на секаде. Речи се на секаде. Да, на видете. Чад, на нешто изгорено. Видете, тоа кажува самото по себе. Самите честички поднаводници имаат фингерпринт, имаат отисок од прст на нив, од каде потекнуваат. Затоа не е толку научно фантастично како што се вели, абе, нели, ако ја следите дебатата, ќе видите од каде е загадувањето, не можеме да откриеме ова е, ова е, ова е, ова, и сега секој тука, нели, наддава што мисли. Просто е наједноставно нешто да се направи таква анализа, што се прави всушност. Има едни апарати кои што влечат воздух во себе, како пумпи, и се става на делот кој што влегува воздухот во нив, има едно како кружно хартија, најпросто објаснувам за да се разбереме, и која ќе се стави таму на таа хартија, фактички на тој филтер се лепат частичките и потоа на тој филтер се прави хемиска анализа. И ние од науката имаме толку податоци да веќе знаеме каков е тој оттисок од прстите од секоја загадување. Пример, кој ќе го видиме составот на материјите, можеме веднаш да кажеме ова е од сообраќај, ова е од некоја голема, например, фабрика. Можеме да кажеме дали таа фабрика работи, како да речеме, во делот на произведување цемент. Оти се кажува. И што вели анализата? Не знам, нема таква анализа. Јас таква анализа објавено немам видено. Значи, ако се направи, сакам да речам, ако има политичка волја да се влезе на овој проблем во суштината, неколку месеци се потребни, мада не години, ние мораме и подолго да следиме, от една зима може да дува многу ветар, следната да не дува. Така беше минатата. И тоа да не излаже. Да. Минимум три последователни сезони треба да се следи за да се види точно што се случува на терен. Но и во моментот ако анализираме преку оваа анализа на частичките, односно нивниот состав, ќе видиме дали се од... И знаете како? Во различни делови од градот ќе има и од различни извори. Некаде каде што доминираат куки, например, ќе има доминирање на загадување од затоплувањето, тоа што не сакаме да го чуеме. Некаде ќе биде повеќе од индустрија, некаде ќе биде повеќе од возила. Но тие се трите главни извори. Како тие ќе учествуваат со процент на едно, на друго, на трето место, тоа е одлика на тоа конкретно место. Но во науката тие се трите места. Ако сака некој да го следи, тоа многу е лесно. Се прави анализа, се гледа точно според анализата кои се изворите, и потоа почнувате да реагирате по самите извори. Така што нема филозофија, нема тука филозофија. Прашањето е дали постои политичка волја или некорумпирани политичари кои што сакаат проблемот да го решат до крај. Еве, вие сте магистар по јавно здравје и влијание на животната средина врз здравјето на луѓето. Да. Едно време, односно долги 5-6 години бевте и советник на председателот на владата. Точно. По здравствени политики. Точно. Дали сега на неколку месеци пред изборите вие чудно што никој не зборува за загадувањето? Насред зима сме кога еве се гушиме не само Скопје, туку и други градови, дури и ваша родна Струмица ќе зборуваме, да, за тоа. За Струмица, точно. Е се вака. Зошто првото прашање со оглед на тоа што имате доперни точки и со политиката, односно така е. И сум учествувал во намалување на нови. Ве прашували некој нешто сега во не, овој период? Нема, нема. Знаете како политичарите кај нас се лукави луѓе и они се свесни дека ние за овој проблем зборуваме сега. Не до изборите, кои што мислам во мај дека ќе бидат. Во март оваа тема ќе биде мртва. За жал. Значи, ние немаме граѓанска свеста, тука ќе почнеме. За сите аспекти, јас никого не сакам да го изземам од ситуацијата. Но ние прво треба, како обштество, да имаме свест дека овој проблем не треба да се разговара само сега, кога се гушиме, туку истиот проблем треба и на лето, кога нема грам загадување од овој калибар, и ние и тогаш треба да бидеме свесни дека ќе дојде нова зима. Значи, притисокот кој што се прави од јавноста врз политичарите за оваа тема треба да биде постојан. Добро, зошто е потребен притисок? Тие лукави политичари, како што ги нарекувате, не го дишат истиот воздух? Нивните деца не го дишат овој воздух? Го дишат истиот воздух, меѓутоа, они мислат дека ако направат повеќе пари во меѓувреме, ако земат од не знам која фирма која што треба да биде затворена, ама наместо да биде затворена, да и биде земено рушвет, со цел да може да функционира, дека со тие пари можат после па и во најлошите денови да прошат до Швајцарија да отидат.
Разбирате, мисля дека парите ќе им ги решат и тие проблеми, па шо и да се случи. Ке се проветрат на дека ќе се проветрат. И... Така што не се сакираат многу од таа гледна точка. Не, за жал, не е сосема точна таа реченица дека сите го дишеме баш истиот воздух. Иако нели вака интуитивно делува така, меѓутоа воздухот на во мали простори со прочистувачи може многу убаво да се прочисти. А ако се стави во секоја просторија по еден прочистувач и после цело време го проаѓате во тие затворени простории, оти вие ако видите во статистиката што вели, сите ние во зимски услови времето во затворени простории го поминуваме 80-90%. Така што можно е човек да го исчисти воздухот во средината каде што е затворен, каде што седи, каде што функционира и де факто таму да помине. Сакам да речам, тие си го нашле проблемот. Ние треба општо јавноста да вршиме притисок за тоа. А тоа е првиот момент. Вториот момент кој што е многу важен е не треба да постои во јавноста да речеме алергија кон однос на тоа кој се изворите. Оти ние не сакаме некако да чуеме чиста анализа во тоа од каде потекнуваат и што потекнуваат. Ние ако слушнеме затоплување дека е проблем, нели дека се грееме некаде на дрви дека тоа е проблем и сега тука одма рафално почнува да се браниме да пукаме. Не, момент, значи да ја анализираме состојбата. Факт е, еве Струмица ја спомнавме. Струмица и индустрија не се баш, како да речем, поврзани работи. Нема многу заеднички. Отидете во Берово. Например, ако престојувате во Аурора, ќе видите еден воздух, чисто, убаво, испуштате се после долу во, град. Долу во Берово и одеднаш ќе почне да ве штипе на очите. За Берово зборувам. Значи, три се факторите. Воздухот се загадува и од домакинствата, и од сообраќајот и од индустријата. Е сега, дали државата не може на се да помогне? Апсолутно може на се. Еве конкретно за затоплувањето да збориме. Дрва, дали ќе бидат горени, суви или влажни, разликата во производство на загадување е 20 пати повеќе. Ќе повторам. Значи, суво дрво произведува загадување на едно ниво, влажно дрво произведува за 20 пати повеќе загадување од сувото. Тука државата може многу да интервенира. Најголем дел од дрвата кои што ги набавуваат граѓаните во државата е од јавното предпријатие Македонски шуми. И тие се сечени година. Е, тоа е проблемот. Тоа е проблемот заради тоа што таму ние сме навикнати на термините мафија. Луѓето се свесни дека постои урбана мафија. Постои шумска. И шумска мафија има. Значи, само што они не ни е пред очи. И шумската мафија, тоа се милионери, тоа се многу богати луѓе, кои што прават многу пари од злоупотреба на шумскиот фонд на државата. И таму, зошто треба, например, политичка волја? Треба прво, кој да е премиер, да биде свесен, дека секоја прва седница на влада, значи владата заседава во обичајно секој вторник, секоја прва седница во месецот, како предточка, владата има дневен ред, како предточка, значи пред сите други треба да се разговараат, треба да биде загадувањето на воздухот. И таму може, има многу убав начин вие како да ги чепнете сите институции кои што се ангажирани. Да, апсолутно. За цел овој проблем. Вака не се случува ништо ниту на локално, ниту на централно ниво. Ама не се случува многу минимално. Не, тоа се минимално. Видете, можеме мерките да ги поделиме на 4 дела. Ако сакаме убаво да влеземе. Прво, тоа се итни мерки. Што правиме во моментот кога сега надвор има загадување? Тука има палијативни, медицински кажано мерки. Мерки кои што во моментот може да го намалат проблемот, не се за занемарување и тие ќе помогнат. Една од нив, која, како и да делува тоа многу просто и наивно вака, тоа се водени топови кои што прават аеросолизација, кои што фрлаат водена пара, таа водена пара ги фаќа честичките и ги спушта на земја. Го миеме воздухот. Докторе, ние престанавме ги миеме улиците. Вие кога бевте дете, еве, присетете се малку на вашето детство во Струмица. Зошто тогаш Струмица не беше еден од најзагадените градови во Македонија? Или беше, ама не го меравме загадувањето? Не беше до тоа. Јас се сеќавам како дете, јас имав проблеми со таа магла што се појавуваше во Струмица и оттука ми е добро останато сеќавањето дека не сме сигурни со мерење, но сме сигурни дека имаше магла. И дека и најверојатно и тоа било некој вид на загадување. Но не можеме да компарираме. Оти не сме мереле тогаш и не сме мереле сега. Но тогаш дрвата не се сечеа година за година. Како одиме низ транзицијата, така стигаме во ситуација. И дрвата ги набавувавме, ги носеа пред летото да почне. Имаше време да се исушат во текот на неколку месеци. Им треба да се исушат. Значи треба да бидат набрани, насечени
пред да почне летото и дистрибуирани тогаш, вие имате ситуации, кога Македонски шуми сега ви ги дистрибуира во септември, во октомври дървата и кога ќе го ставите внатре да гори, бидејќи до детството сум се греел на таков начин дома со печка, во Струмица, и вие кога ќе слушнете дека дрвото почува да шушти, односно да, како да врие, тоа значи дека тоа е влажно дрво. И тоа е многу, многу, и сега луѓето ќе кажат, абе што зборува. Да, вепреки на рековте има мерки интервентни, оние ични. Првото е мијање на воздухот. Ние немаме првото. Такви воздушни топови. Немаме. Воздушните топови се помеѓу 10 и 15 000 евра еден. Значи, за држава тоа се смешни пари. Прво, второ, вие земете да видите дека НИФ ги применува Пекинг, Нью Делхи, значи, сериозни градови, на сериозни земји. И Кина и Индија се сериозни земји. И ако земете вие да ги видите сите тив, само треба да ги копираме нивните мерки, што прават тие во периоди на енормно загадување како сега. Ние сега стоиме и гледаме, леле, загадено е. Зборам за институциите. Тоа е првото што може да се направи. Второ, многу бегаат од тоа, тоа е возење на изменични денови. Еден ден, нели, пар, не пар. Имаше тоа порано во социализм. И тоа и сега неќа да чујат, оти било не, им било непријатно на луѓето да се адаптираат на тоа, создавало чувство на паника, политичарите повеќе пазат како тоа ќе го доживеат луѓето, а не дали ќе се спаса човечки животи преку намалување на загадувањето. То уште сме на имаше низ години нешто така, бесплатен автобуски превоз. Срамно малку, да, што се вели така, срамежливо неколку денови. Ослободување од работа на ризични категории. Да, да, и се уште спаѓа во мерките кога 3 дена поред. Тоа е првото, итните мерки. И сега одиме краткорочни, средноорочни, долгорочни. Краткорочните, например, еве, може да се изврши притисок, владата може да изврши притисок врз Македонски шуми, да се направи една година подобра резерва од таа што е планска сеча и да ја покрене цела ситуација со оваа година да се направи доволно резерви. Тоа е многу тешка работа, знам зашто зборувам, за да се создадат резерви, за да може дрвата да почнат да се сушат. Тоа е една од краткорочните мерки од оваа сезона за следната сезона. Средноорочно може да се направат и уште една краткорочна мерка, морам да кажам. Тоа се инспекциите. Тука морам да објаснам убаво дека има многу простор државата да биде каде-каде поригорозна. На кој начин? Например, вие сакате да следите некој многу голем загадувач на периферијата на Скопје. Па не е баш периферија, но во Скопје е голем загадувач. И сега вие, ако сакате вистински да го следите, прво што ќе направите е ќе го обкружите од сите страни со мерачи. Особено ќе пазите на розетата на ветрот. Заради тоа што ветрот не дува насекаде постојано, туку има еден главен предоминантен ветер кој што го нарекувам. Така. И кога ќе го заокружите вие со од сите страни, тука почнуваат финти да ви прават самите инспектори, кои што ако се подкупени од конкретната фабрика, тие ќе сакаат да ви го постават, оти они го знаат ова, и они ќе сакаат да ви го постават мерачот од спротивната страна на ветрот. И вие ако мерите од спротивната страна на ветрот, а не од позади, воздухот ќе ви биде чист. Или ќе биде барем, нема да ви каже дека загадувањето ви е од оваа фабрика. Така што вие, ако во еден обрач ја обфатите конкретната која и да е фабрика, тоа е првото што ќе можете да ја го направите. Второ, вие можете на тие мерни станици не да анализирате само загадување, туку како што кажав на почетокот, вие можете да анализирате состав на частичките. Нема бегање од тоа. Точно ќе видите дека конкретната фабрика го прави проблемот. Нема бегање од тоа. Значи одговорот е еден единствен. Политичка воља нема. Нема политичка, нема политичка. Уште мерки има. Третата мерка е вие на таа фабрика можете многу лесно да изследите колку троши струја на вечер или преку ден или во 24 часа. Филтрите кои што тие треба да ги користат трошат струја. И вие многу лесно ќе видите според потрошувачката на струја на тој објект дали тие ги уклучуваат и ги исклучуваат и кога ги уклучуваат и кога ги исклучуваат филтрите. Сакам да речам, има толку докази за следење на тоа. Ова не е абстрактна работа, ова е наука. Ова бара инженери кои што многу добро си ја знаат работата, но проблемот е дека ова што го кажувам, го знаат и загадувачите. И сите овие финти тие ги знаат. И знаат дека каде треба да подкупат и кого треба да подкупат. Најчесто инспекторите. И на тој начин тие знаат да се заштитат. Ако има политичка волја. Колку пари се во прашање? Колку пари ќе загубат загадувачите ако ги почитуваат? Нема многу. Се зависи они, ако се навикнати на 30 милиони профит годишен, некој од нив,
тогаш они се навикнати на многу пари да прават од Македонија. И ако треба да е вклучена струјата постојано да работи и да работат тие филтри, па не знам дали од 30 милиони ќе паднат на 28 милиони профит, да речеме. Не знам дали ќе потрошат 2 милиони, не сум стручен конкретно струја так, колку ќе биде. Ама може би нифиме многу полесно, наместо да ги дадат тие 2 милиони за струја, 200 000 да дадат за подкуп на инспектори. И чиста работа. Добро, завршивте со мерките или... И долгорочните мерки се гасификација, тие се најтешките. За кои што треба повеќе планирани. Гасификација, работа на промена на сите, на загревањето на сите институции во државата. Значи, ова, само ги нафрлив мерките, итните, краткорочните, средноручните, долгорочните мерки се многу на број. Има многу градови кои што го прошле овој пат. И ние само треба да копираме од нив. Сантјаго де Чиле, главниот град на Чиле. Лондон. Лондон. Мексико Сити. Значи, тоа се градови кои што биле многу позагадени. Тоа се мегаполиси со по 20 милиони. Десеткратно. Кои што биле многу загадени. И сега, ако отидете да го мерите воздухот кај нив, е многу почист од Скопје. И сакам да речам, не ова, луѓето да им се создава представа од политичарите, ле, овој проблем, кај ќе го решиме, у Котлина сме ние. Да, фактори, и Котлина, и воздух, и инверзија, и се. Меѓутоа, дека може ние да... Ние се тешиме со тоа што и Белград, например, или Софија, или некои други градови во регионот, Солун, иако е на море, често пати во зима... Знае да биде. Стасува до нас. Стасува, ама знаете како, тука се прашање на денови. Колку денови е загадено кај нив, колку денови е кај нас. Кај нив може би е загадено 5 дена, кај нас е загадено 90 дена. Значи, не треба само нели да земеме еден момент и да го компарираме најлошиот нивен момент со нашиот стандарден момент. Точно е, ако ја вие ја видите географијата на Балканот, генерално, вие ќе видите дека Балканот, ако ја видите на мапа, на карта, ќе видите дека е планински. Нашата земја доминантно е планинска. 80 до 90% од територијата е во планини. Тоа е непријатно за овие ситуации. Зошто? Заради тоа што поволно е воздухот да легне во котлините во зима. И тоа е јасно. И ние секогаш ќе се бориме со некој вид на загадување. Тука нема збор. Но голема е разликата дали тие мерки, дали тие единици се 100, 200, 300, 400 или 500. Сакам да речам, меѓу сите нив таа градација не е само намерната станица. Таа градација се гледа во нашето здравје и ќе се види долгорочно, и се гледа долгорочно. Само што малку околу мерките, утрово беше Горен Јовановски од Мој воздух, екоактивистите, граѓанските активисти бараат меѓу другите мерки, дел од нив ги набројивте вие, меѓутоа тие исто така имаат забрана за увоз на половни автомобили. Вие не го советувавте пронешниот премиер да не прави дозвола на увоз на стари автомобили? Мислам дека во таа влада беше донесена, да, таа старосна граница беше зголемена. Јас не го предупредивте дека тоа ќе дополнително ќе го... Тоа беше пред јас да влезам, но видете, аргументот тогаш, знаеш како беше од спротивната страна, дека токму возилата под наводници половни кои што се увезуваат, заменуваат возила овдека кои што се во оптек, кои што се многу постари. Значи, пак бираме меѓу две зла. Па тоа и тоа е не аргумент кој што можеме току така да го фрлиме. Ме разбирате? Оти прашањето е тој што би што купил... се вози во Македонија, а каков автомобилски крш се внесува? Се тоа сакам да речам. Значи, вие не збориме, не можат сите да купат ново возило од по 25, 30, 45 000 евра, колку што се новите возила. Половните се сепак поевтини. И сега има половно и половно. Да нели, ова бара прецизност о решувањето на овие проблеми. Дали е старо возило од 2017 година? И ако тоа возило од 2017 година замени возило од 2002 година, ако тој човек што возел претходно возило од 2002 не може да си приушти нов целосно автомобил, ама може од 2017, сакам да речам, треба да се изанализира ова. Не забранете половни, дајте нови. Мислам, убаво звучи. Ама проблемот со решавањето на овие проблеми е дека вие мора да бидете реалистичен. Вие мора да сватите дека живеете во Македонија, кои се социјално-економските услови и од каде можеме да почнеме и што можеме да правиме, што не можеме да правиме. Имаше такви нели мерки, забранете грејење на дрва. Е, на што ќе се греат луѓето? Значи, не може баш... Ние мораме да пристапиме на реалистичен начин. Окей, ако веќе се на дрва, можеме ли да гледаме тие дрва да бидат исушени? Да ги скористиме словенечкиот модел. Словенија имаше проблеми со загадувањето во 90-тите години. Добро. Го реши што со тоа што ги сушеше дрвата неколку години пред да ги пушти. Ете, јас зборам, ние гледате, ние не можеме да стасаме година за година да ги исушиме.
Първо, а не па от тия, що се набрани в оваа сезона. Тоа треба да е, може би вака парадоксално им звучи на луѓето. Но може би тоа е главната мерка во моментот кој што можеме, кој што реално можеме да ја направиме. И втората реална мерка која што можеме да направиме е инспекторите да нагазат на терен. Оти знаете како, не се само големите загадувачи. Тргнете према дома сега и возете и гледате од околу тие под навидум ниски оджаци, кебапчилници, разноразни такви ресторани, пицери. И сега вие мислите дека тие се, абе, малко е тоа едно оджаче. Ама колку се такви на број? Значи, не зборувам само... Што да прават тие мали предпријатија и фирми има и ресторани? Има правила за тоа колку треба да е висок тој оджак, ама треба некој да излезе на терен да види дали е толку висок. Под Б, дали е исчистен тој оджак или не е. От исчистен оджак влече на еден начин, не исчистен не влече. И има не за други на работа. Има и тука правила. Ама ние генерално имаме кренато раце од овој проблем. Генерално. И сега ние само паничиме кога ни се случува, ама државата нема фатено работата во рацето и ова треба цела армија од инспектори на локално, да не го заборавиме, на локално и на национално ниво. Голем дел од обштините не имаат инспектор за животна средина. И да го преведеме ова на јазикот на медицината, колку е тоа опасно и штетно по здравјето. Институтот за јавно здравје води статистика, имаше и предупредување од Светската здравствена организација. Да. Порано бројките беа дека околу 3000 луѓе годишно ги губиме како последица на аерозагадувањето. Сега таа бројка, барем според еколошките активисти, Горан Јовановски вели, неколку кратно поголема. До пред неколку години била 5-6, сега е зголемена, може би и двојно. Загрижувачки е тоа. Како влијае аерозагадувањето врз здравјето? Што е најопасно? Кои честички, оние најситните? Да, ќе објаснам. Има два вида на проблеми од аерозагадувањето. Аерозагадувањето делува краткорочно и долгорочно. Простате што морам стручно или да користам терминологија, меѓутоа немам друг начин да го објаснам. Смртноста главно која што ја дава е краткорочната. Што значи тоа? Тоа значи дека сите луѓе кои што имаат некаков сериозен проблем со здравјето, нели што ги нарекуваме луѓе болни од срце, народно да се изразам. Значи кај што има сериозно покачен крвен притисок, каде што има правени бајпаси, операции и на ни за други начини намалена функција на срцето. Сега за кардиоваскуларните првофаги. Таа група е особено осетлива на на загаден воздух. Значи, тука треба многу да се пази кај нив. Таа е групата која што не треба воопшто да излегува надвор. Зошто? Заради тоа што иако нивното здравје е нарушено, не мора да значи дека ќе починат уште месеци, години, без проблем, доколку не ги затекне ваква епизода на сериозно загадување. На тие луѓе животот може да им биде скратен. Значи, тргнуваме сега од тоа што може денес-утре да се случи. На кој начин делува загадувањето. Втората група се луѓе со респираторни проблеми, каде што има сериозни обструкции, каде што има астма, каде што има разноразни други, да не навлегувам во хронични бронхити, таму исто е доста сериозно. Третата група е кај многу луѓе, овие најфини честички, 2,5 посебно, кои што влегуваат во крвта, тие знаат да предизвикаат мозочен удар. Значи, тоа е третата категорија. И уште неколку други работи кои што спаѓаат во краткорочните, долгорочните најчесто се грижиме од ракот на бели дробови, заради тоа што вие ќе најдете во Македонија, за жал, голем процент на луѓе кои што не пушеле цигари никогаш, меѓутоа ќе го имаат овој проблем и тој проблем може, за жал, да заврши и фатално и да бидат дел од таа бројка. Дури и една обична настинка ќе се искомплицира повеќе ако живеете во средина ваква, загадена, наспроти баре малку да е почист воздухот. Така што знаете што е проблемот со овие бројки? Вие не можете никогаш прецизно да ги измерите. Тоа се проценки или естимации, или тоа се од прилика нагодуваме колку може да бидат. Добро, има пораст на тешките заболувања. Имено, но колку и да се. Јас не би лицитирал со бројка. Значи, дали се 1000, 2, 3, 10 луѓе да починат од ова е трагедија. Сакам да речам, има разлика, се разбира, како расте бројката, расте загриженоста, но во секој случај тоа е проблем кој што треба да почне да биде решаван пред се заради здравјето на децата. Пред се заради здравјето на идните генерации. Добро, и за крај,
ги препорачувате оние пет, сет од пет мерки како да го подобриме имунитетот. Значи, да. Им генерално зборувано, а особено во услови кога се соочуваме со невидлив опасен непријател кој ете секоја зима за жал. Да. Па и не само зима, и во летните и пролетните месеци знаеме дека да бидеме загадени и најзагадени. Првото што може човек да го направи, а да пази на своето здравје, да го провери нивото на витаминот D. Тоа е нешто што ние и во лето немаме кој знае какви ниво на витамин D. Уште една навидом интуитивна, како да речам, заблуда е тоа дека ние живееме во земја која што има многу сонце и од тука витаминот D би требало да биде висока популацијата. Не е така, сонце има, но ние најчесто се штитиме од нашето сонце, бидејќи нашето сонце во лето е многу премногу силно. И ако земе човек да се изложува многу повеќе, ќе настрада повеќе. Што значи, секој човек, и деца, и возрастен, треба да го провери нивото на витамин D во крв? Видете, има безбедни дози кои што може да се земаат, 1000-2000 единици, зависно од возраста, кои што може да го земаат сите. Ама секој што се сомнева барем малку дека може да му е пониско нивото, не се сончал во доволно минатото лето, чувствува тегоби од типот на неспецифични се симптомите на недостаток на витамин D. Главоболка, малаксаност, умор. Ако не може да си објасни од каде потекнува, треба да провери витамин D. Или сите цела повозрастна популација, од и кожата од 70-та година нагоре, не го создава витаминот D толку добро. Барем тие три категории треба да проверат каде е нивото на витаминот D кај нив. И на таа скала, ако се во долната половина или многу често под долната граница, треба да земаат од 1000, 2, 3, 4, па и до 5000 единици, но тоа лекарот ќе им го каже. Затоа тука не можам да дадам генерален совет. Мора да се мери прво и после да се земе. Го спомнувам на прво место витаминот D, бидејќи тоа е главниот имуномодулатор. Како што тој го јача имунитетот, ништо друго нема таков капацитет. Второто кое што можеме да го направиме е да го зголемиме внесот на антиоксидансите, витаминот С од цитрусното овошје и низа други кои што спаѓаат во тој дел, зачини колку што е можно повеќе, сите чаеви кои што имаат исто антиоксиданси во себе, сите тие можат да ни помогнат, бидејќи знаете како кога ќе влезе нечистиот воздух во респираторниот систем наш, пред да влезе во крвта има една бариера од слуз. Во таа слуз нашиот организам полни витамин С, антиоксиданси, односно тоа е една бариера која што телото предвидело дека од надвор ќе доаѓаат материи кои што треба да се прочистат. И тие кои ќе влезат таму, кои ќе се растворат, еден добар дел од нив потоа ќе бидат исфрлени и неутрализирани. На така што и на тоа, барем на витаминот С можеме слободно сите да пазиме. Тоа се нели. А некако суплемент да го земеме? Само преку исхрана? Кој сака може. Но ако зема неколку мандарини, портокали во текот на денот и лимон, тогаш речи си ја надополнува потребата за тоа. Секогаш човек треба да појде до тоа каква е неговата исхрана и дали тој проценува дека ќе му треба на него суплемент или не треба да зема. Или во крајна линија може да се мери за да биде сигурен. Витамин D и витамин C, толку? Тоа е доволно. Доволно е за имунитет. Тоа е доволно, да. И за справување со. Тоа е доволно. И штом дојде момент да дувне ветар и малку да се исчисти воздухот, како што веројатно ќе се случи во рокот една недела до две максимум, веднаш да го искористиме тој момент да излеземе, да пешачиме, да се движиме, да му дадеме една пауза на телото пред да дојде следната епизода на загадување. Доктор Мидов, ви благодарам многу за учеството во утринската. Ви благодарам за поканата.